Бајколенд. Аудио бајки. Софија и волшебното шумско масиче. Во едно мало, топло градче, опкружено со зелени ливади и шарени цвеќиња, живееше девојче по име Софија. Таа имаше најмека насмевка, голема бела панделка на косата и срце полно со добрина. Секое утро Софија ги поздравуваше птиците, мачињата и сите животинчиња што живееа околу нејзиниот дом. Но најмногу од сѐ, Софија сакаше да слуша приказни од нејзината баба. Една вечер бабата ѝ прошепоти: „Длабоко во волшебната шума постои едно чудесно масиче. Ако седнеш пред него со чисто срце и кажеш: „Масичке, отвори се“, на него ќе се појави најубавата храна и подароци за сите што имаат добро срце.“ Очите на Софија засветкаа. „Навистина постои?“ праша таа тивко. „Само најдобрите деца можат да го пронајдат“, се насмевна бабата. Следното утро, Софија ја зеде својата мала плишана мечка и тргна кон шумата. Шумата беше полна со чудни звуци и шарени животни. На гранките пееја птичиња, зајачиња скокаа по патеката, а една мала верверичка ја следеше Софија од дрво на дрво. Одеднаш таа слушна плач. Под едно старо дрво седеше мало еженце. „Што ти е?“ праша Софија. „Гладен сум, а не можам да најдам храна“, рече ежето. Софија веднаш ја подели својата ужинка со него. Еженцето радосно се насмевна. „Ти имаш добро срце. Следи ја светлината меѓу дрвјата.“ Софија продолжи понатаму. Наскоро здогледа мала чистинка. Во средината стоеше старо дрвено масиче со златни нозе. Околу него седеа зајаче, лисица, мало мече, верверичка и едно мудро бувче. Сите ја гледаа Софија. „Пробај“, рече бувот. Софија седна пред масичето и тивко кажа: „Масичке, отвори се.“ Во истиот миг масичето засветка. На него се појавија јаготки, мед, топло млеко, црвени јаболка и највкусните колачиња. Животните радосно скокаа околу неа. Но тогаш се случи нешто чудно. Масичето продолжи да дава храна, сѐ додека Софија не ги нахрани сите животинчиња во шумата. Бувот се насмевна. „Волшебното масиче не служи за себични желби. Тоа им помага на оние што знаат да делат.“ Софија тогаш ја научи најважната лекција. Кога срцето е полно со добрина, секогаш има доволно за сите. Од тој ден, Софија и животните секоја вечер се собираа околу волшебното масиче, смеејќи се и делејќи радост. А шумата никогаш повеќе не беше тажна. Ако ти се допадна бајката, притисни лајк, шер и сабскрајб. Се гледаме во следната бајка.